Здраво на сите, јас сум Аци, денеска започнуваме со првата епизода од Setup Wars Македонија. Да не го влякувам многу, доколку вие сакате да учествувате, кликнете на првиот линк во дескрипција и некаде на крајот на видеото ќе може да гласате кој сетап највише ви се допадна. Серијалов го започнуваме со Јода, кој главно го користи својот сетап за програмирање и гейминг. Нешто што одма може да го приметите е воланот. Воланот е Logitech G29 и доколку не му смета кога програмира, тогаш немам замерка за тоа како е поставен. Потоа Јода користи Dual Monitor Setup. Двата монитори се од Dell. Едниот располага со 165 Hz refresh rate и 2560 со 1440p резолуција, а другиот со истата резолуција но со 60 Hz refresh rate. Ми се допаѓа тоа што едниот монитор е поставен вертикално, така запаќа помалку место, а сепак е користен за мултитаскинг. Тастатурата која ја користи е Razer Chroma, а маусот е Razer Dead Adder Elite. Ми се допаѓа што двете се од Razer и баш добро се совпаѓаат. Најдоброто нешто кај овој сетап е компјутерот, кој што е буквално монструм во секој аспект. Како прво користи Intel Core i7 9700K процесор и плюс има ладење од Cooler Master. Потоа има RTX 2080 графичка. Исто така содржи 32 GB RAM од Z-Royal, 2 пати по 500 GB SSD и 4 TB меморија. Дефинитивно доста мощна конфигурација и секоја чест за деловите што ги имаш избрано. Остану ще да кажеме нешто за аудиото. Тој користи Marshall Kilburn звучник кој што се наоѓа под мониторот и искрено иако не ми изгледа баш добро на тоа место, сепак звукот е поставен директно во тебе, па така да и не е толку лоша идеја. Исто така има Kingston Cloud 2 слушалки, кој може да ги користи кога зборува на Discord и слично. Иначе јас имам Discord сервер кој е прилично активен, па доколку некој сака ќе има линк во дескрипција. Тоа е се за првиот сетап. Ти благодарам Јода за учеството и единствено што би ти рекол е малку да ги организираш каблите кои се наоѓаат на масата, но и без тоа сетапот е прејак. Следен за денеска е Джонатан. И како што гледате станува збор за еден доста клин сетап. На масата, освен основните работи, нема никакви други додатоци. Самото тоа го прави сетапот едноставен и минималистичен, што многу ми се допаѓа. Како за почеток имаме еден Asus V5 228H монитор, кој може да се оверклокне до 75 Hz. Под него се наоѓа една Razer Chroma подлога која е во проширена верзија и на која се сместени тастатурата и маусот од HyperX. Исто така на масата се наоѓа и компјутерот, кој има доста солидни перформанси. На матичната од Gigabyte се наоѓа еден Ryzen 5 1500X процесор, кој е придружен со една GTX 1050 Ti графичка и 16 GB RAM. За аудио користи HyperX Cloud Stinger слушалки, чија боја доста добро се совпаѓаат со сетапот. Сега овдека би ти дал замерка што немаш звучник, но сепак тоа зависи од тебе и доколку ти е подобро со слушалки, тогаш остани така. Кога станува збор за удобноста, се гледа дека воопшто не си се штедил. Столицата која користи е Diablo X Ray Gaming Lard. Предпоставувам дека се ја купил од Сетек, а сега нешто што највише го истакнува сетапот е лед осветлувањето. За да го добие ово осветлување, тој користи RGB Lighting Set од Crosshair, кој како што гледате прави огромна разлика. Уште едно нешто што мора да го напоменам е организацијата на каблите. Како што гледате, сите кабли се поврзани и се собрани и фиксирани за масата. Фактот што се потрудил за да го направи ова е според мене голем плюс. Ти благодарам Джонатан за учеството и пред да преминеме на следниот надпреварувач, еве ви прилика да видите едно кратко видео од тоа како изгледа осветлувањето од овој сетап. Следен за денеска е Филип. Тој го користи својот сетап за гейминг, но исто така прави видеа на YouTube. Ќе имате линк во дескрипција, а исто така на крајот од видеото ќе ви се појави кругче кој директно ќе ве однесе до неговиот канал. Како прво Филип користи еден Asus монитор со 60 Hz refresh rate, кој е малку постар, но набар го планира да го промени тоа. Нешто што вреди да се напомене кај него е тоа што сетапот го состави сам и ми докаже дека е возможно со мал буџет да се создаде солиден гейминг сетап и за тоа секоја чест. На масата се наоѓа на Fury Hurricane тастатура и еден Genesis маус. Најдобрата страна кај овој сетап е компјутерот. Во него се наоѓа Ryzen 7 1700 процесор, помогнато од Radeon RX 550 графичка, сена со 8 GB RAM, 250 GB SSD и 1 TB меморија во хард дискот. Со оваа конфигурација можете да ги играте сите игри со доста високи сетинзи. Како за аудио инпут користи S-Box Hub 5302 слушалки. Исто така има звучници, но послабо ги користи. Друго што може да заприметите е дека има еден Gamebird микрофон кој е поставен на посебен ставак
Иначе јас го користам истиот микрофон и задоволен сум од квалитетот што го нуди. Остана да ги напоменам LED светлата поставени позади масата, кои даваат доста интересно осветлување. Тоа е се за овој сетап, ти благодарам Филип за учеството, посетете го каналот на Филип, че имате линк во дескрипција. И тоа ќе заокружи оваа прва епизода. Доколку и вие сакате да учествувате во некој од наредните епизоди, кликнете на крупчето горе, каде што ќе може да гласате кој сетап највише ви се допадна, и исто така ќе имате линк од видео кој што ќе ви покаже како да учествувате во серијалот. Доколку сакате да изгледате уште едно видео, би ви препорачал да го изгледате видеото каде ви покажувам како да изградите преак гейминг сетап за доста прифатлива цена. Сабскрибнете се, лајкнете го видеово, уклучете го звончето за да не пропуштите ниту едно ново видео, а ние се гледаме со наредното видео за неколку денови. До тогаш поздрав!